Годинава, заради тоа што имаме пандемија со COVID-19, е многу различна од тоа што беа минатите синдикални игри, заради тоа што нашите партнери со работници од другите држави не се со нас. Меѓутоа, мислам дека ова дружење, ова традиција која што е започната во Македонскиот политички синдикат, добро е што и ова година не е прекина заради овие познати проблеми кои што ги имаме со пандемијата, туку напротив, уште повеќе, сите заедно преку ваквата дружба ќе може да јакне и солидарноста, и мотивацијата, и енергијата за работење, заради тоа што професионалните ангажмани, посебно на сите вас полицки службеници кои што сте во Македонската полиција, во Агенцијата за национална безбедност и кои што имате посебен висок степен и на одговорност, и на обврски, и на надлежности, барат едно специфично ниво на едно лично, индивидуално, меѓутоа и на колективно професионално поведение и на посветеност.